Над 800.000 евра тежат овие потписи. Толкава е вредноста на проектот за изградба на детска градинка во населбата Сењак. Договорот денеска го потпиша штипскиот градоначалник Благој Бочварски и првите луѓе на источнопланскиот регион Драгица Здравева и Сашо Гочевски, директор на скопската градежна фирма Вардар Градба. Се работи за градинка за околу 200 деца, проектирана со две крила, ќе се изградат двете крила на оваа градинка во населба Сењак 4. Инвестицијата е во висина од 50 милиони и 400 илјади денари. Кофинансиер на проектот е Источнопланскиот регион со 32% од спомнатата вредностна сума од 50,4 милиони денари или над 800.000 евра. Се работи за проект кој што беше на годишната приоритетна листа за финансирање на проекти во Источен плански регион. Тоа е изградба на детската градинка во општина Штип или насловот на проектот е со децата во заедничка зелена иднина, значи. За една година е планирано да завршат градежните работи на идната нова градинка. Наредната недела ќе се отпочне со градба на градинката, која е отприлика околу 1600 квадрати корисен простор и се надеваме дека за 12 месеци ќе биде завршена, што значи ова време идната година ќе биде спремна за употреба за децата. По цели три децении, ова се први градежни зафати за изградба на објект од ваков тип во Штипската општина.